Диазепам претестили поради дечкото. Истражувањата спроведени од Институтот за јавно здравје покажува дека младите своите проблеми ги решаваат со употреба на седативи. Дали е загрижувачко потребата на седативи и што треба да се превземе? Ех, денешната младина не е како во наше време. Сигурно сте слушнале оваа фраза безброј пати. Иронично е тоа што не ја кажуваат само по старите, туку и многу голем дел од самата младина. Како што оди времето и младите генерации се менуваат, а во оваа динамика на живот секој си бара мир и живот без стрес. Да се овозможи тоа не е лесно, но и да се земаат диазепами на своја рака, притоа без да се знае како делуваат врз организмот, осем што смируваат, и тоа пак не е решение. Пред извесен период Институтот за јавно здравје објави истражување кој укажува дека секој 10-ти тиниџер во Македонија пие седативи на своја рака, а повеќе лекови за смирување користа девојчината. Побаравме мислење од доктор по социјална медицина. Чи не смееме на своја рака, па било каков и да е проблем, ако доктор не ни дал, значи доктор може да речи има хормонски дисбаланс, има нарушување метаболни, има нарушување централни, али то треба лекар стручен тоа да го каже, кој е за тоа одговорен да речи треба, да, лековите треба да помогнат во секој случај. Али еден обичен стрес поради тоа што дечкото е напуштил, или поради тоа што добила единица по математика, мислам, стварно, треба да се бара друга солуција. И затоа е нашето делување како социјална медицина, како здравствено воспитани, во училиштата им покажеме на децата дека има и други солуции и заедно во соработка со сетелите. Наоѓаме дека вистина има солуции. Ги пишеме на таблата сите проблеми кои ги имале. Му даваме така една како вежба. Сите проблеми ги пишеме и почнуваме еден по еден, сите групно. Иако диазепамите се препишуваат на рецепта подавање на матичен лекар, тоа за децата не е проблем, бидејќи од нивните стари баби се скрадуваат и ги земаат по собствена волја со цел да се смира доколку дечкото му раскинал, или пак претест со цел диазепамот да ги опушти и да ги смири. Кога во организмот се јавува состојба на стрес, значи кога децата обично имаат некои проблеми се во состојба на стрес, треба да знаат дека тоа најчесто настанува како резултат на зголемено лачење на хормони на надбубрежната жлезда. Тие хормони во нормална, значи во природна состојба се лачат кога организмот треба да се одбрани. Значи стресот е одбранбен механизам, значи кога треба од нешто да се заштитите, на пример ако гори да се тргнете или ако треба да паднете да се задржите или нешто да се одбраните, да избегате, значи стресот треба да биде краток, значи тоа е одбрана. Али континуиран стрес е најчеста причина која доведува до болест. И стресот лачи хормони кои потоа делуваат централно и тие централно го намалуваат дејството на тие неуротрансмитери и точно заради тоа не може да дојде до смирување на ученикот, на детето. Вели имам тахикардија, гушење, па стегање на мускулите, па грчеви, несоница, нема концентрација. Значи, тоа станува збор за намалено дејство на овие невротрансмитери. Во таа ситуација, тој бара спас. Во последно време на вистина се изнаслушавме најразлични статистички податоци, а дали се позитивни или негативни, зависи од која гледна точка се анализираат. Она што е најважно за долг живот е здравјето на човекот. Ако здравјето е избор, тогаш изберете здрави навики.